Десетгодишна девојче се бори за живот, а уште 13 лица, од кои 8 деца, се повредени по тешката сообраќајна несреќа, што денеска 20 на минути пред 13 часот се случило во близина на мостот кај гостиварското село Падалиште. Според полициските податоци, комби за превоз на патници Форд Турнео с гостиварски таблички, додека се движело од гостивар кон Падалиште, од засега неутврдени причини излетало од патот и се превртело на покрив. Пришло вкупно 14 лица за добиле различни видови телесни повреди. Десетгодишното девојче во бесознание со повреди на главата и телото, веднаш од гостиварската болница било префрлено на Карел во Скопје, а таму било донесено и возрастно лице со скршеници на прашлените, но во животна опасност и врз него се вршат испитувања. Од гостиварската болница посочија дека кон Скопје треба да биде испратена уште една повозрасна жена која има скршеница на лопатката од раката. Соодветни испитувања се вршат и врз останатите повредени во гостиварската болница, кои според информациите на лекарите се во животна опасност. Оттаму најавиа дека состојбата на сите пациенти ќе се следи постојано во следните 24 часа и доколку има потреба и други пациенти дополнително ќе бидат испратени за лекување во Скопје. Полицискиот увид треба да ги утврди причините и другите околности околу оваа тешка сообраќајна несреќа.